с едно един водел, откъде ще се вършат градежните работи, от изведбата на 420 метри отпадни отправят са Горни Дисън Веши, който ще е финансиран със средства от програмата ИПА за прекогранична соработка 2007-2013 година Македония-Гърция. В рамките на проектот B-Economy во моментот се върши тампониране на оваа делница, много скоро, до крајот на следната недела, би требало да заврши асфалтирањето на истата, а со завршувањето на овој дел од патот ќе се комплетираат вкупно 1200 метри од овој патен правец. Подобрувањето на овој патен правец е од повеќе странно значење, пред се за земјоделците кои одгледуваат разни земјоделски култури на овој дел. Со овој патен правец сакаме да ја подобриме и пристапноста и за повеќе семејства кои на овој потек одгледуваат многу, меѓу другото, па и пчели. Од тие причини во рамките на проектот B-Economy во фаза на подготовка и така наречениот пчелин парк во село Веше, во кој ќе биде поставена и паркова опрема со два летниковци, 8 информативни знаци и еден промотивен штанд, а пчелиниот парк овде во село Веше има и ограден дел во кој ќе бидат поставени и пчелини сандаци. Идејата е по формирање на Сдружението на пчелари во Неготино, грижата за паркот и за делот на пчеларникот да биде обврска на Сдружението. Со тоа се создава можност за одржливост на самиот проект. Пчелниот парк е наменет за едукативни, промотивни и туристичко-рекреативни активности. Истиот дава одлични можности да се откријат делот, традицијата во Неготино, но истовремено да се откријат и природните убавини и погодностите кои ги нуди овој крај. Со оглед на тоа што се приближуваме кон крајот и привршуваме на проектните активности, на 19 април е закажана и завршна конференција за проектот B-Economy во Неготино, на која ќе бидат споделени проектните резултати за двете општини, за општина Неготино и за општина Амопија од Грција, тоа е нашиот партнер за овој проект. На конференцијата очекуваме експертски видувања и согледување за придобивките до сегашниот проектот, но и за перспективите кои треба да се следуваат, значи, во следниот период кој е пред нас. Го информирав евроамбасадорот Самуел Жбогар, кој им беше гостин на завршната конференција за проектот на ИПА прекогранична соработка со една грчка општина Алмопија. Проектот се однесува на развој на пчеларството и изградба на патна инфраструктура на патниот правец Горни Дисан Веши. Воедно го информирав и за апликацијата и добивањето на два нови проекти по соработка со Европската Унија на ИПА програмата во вредност од околу 1 милион евра со кофинансирање од 15% на Община Неготино, тоа е со Общините Алмопија и Пела. Тоа се проекти во однос на енергетската ефикасност, каде што ќе го имплементираме заедно со гимназијата Свети Кирил и Методи и другиот проект заедно со јавното комунално предпријатие Комуналец од Неготино, проект кој е од интереси, бенефити и користат сите граѓани на целата општина Неготино. I'm very happy to be in Negotino today. Јас навистина ми претставува задоволство да бидам денеска во општина Неготино. Јас мислам дека самото завршување на проектот кој што поврзан со пчеларството, тоест со обуки на пчеларите како и производство на мед, ќе биде вистинска можност за мене да ја посетам исто така и општина Неготино. Мислам дека вакви проекти исто така охрабруваат меѓугранична соработка помеѓу
општини од различни земји кои што всушност токму ова меѓугранична соработка е во сршта на соработката внатре во рамките на Европската унија и како второ овие проекти на Европската унија. Европската унија сака да покаже дека прави разлика во животите на луѓето, тоест за нивно подобрување на животот воопшто. И исто така навистина ми претставува задоволство да слушнам како што веќе објасни градоначалникот дека се многу успешни во добивање на фондови од страна на Европската унија кои што се поврзани со меѓуграничната соработка. Веќе објасни самиот градоначалник дека има и други проекти кои што се реализираат во вашата општина, во кои што Светската банка е имплементатор на овие проекти. Значи исто така сум многу среќен за одличната соработка која што имаме со вашата општина и се разбира со вашиот градоначалник и јас со нетурпение и со радост очекувам имплементација на други проекти во иднина во вашата општина.
наше големо задоволство сметаме дека во овие 23 месеци постигнавме многу добри резултати од самиот проект. Бенефитот за пчеларите кои што беше во текот на проектот можеме да го видиме во иднина. Пред се со проектните резултати кои што беа составен дел на овој проект, а тоа е што 25-те нови пчелари треба да добијат базична опрема со која што ќе можат да ги практицираат стекнатите вештини во текот на обуките и да создадат една базична можност за отпочнување на дејноста пчеларство. Што се однесува до новите пчелари, секако до постојните пчелари, напредните пчелари и тие придобија многу од оваа обука, но она што акцентот сакаме да го ставиме за нив е во делот на одржливоста. Тие треба да ја понесат главната активност околу овозможување на одржливост на овој проект, а тоа е формирањето на Сдруженијето на пчелари, која што е во фаза на формирање и која што многу скоро треба да се случи. И тоа ќе биде една солидна можност да проектот реално продолжи да живее во Општина Неготино. Преку обезбедената опрема, која што е во тренинг центарот и која што е во фаза на дообезбедување до крајот на проектот, преку пчелниот парк кој што е креиран во село Вешие, ќе имаме можности да ги практицираме стекнатите знаења во нивна практична вредност, а исто така пчеларството како дејност да биде препознатлива гранка во делот на локалниот економски развој покрај винарството како примерна гранка за Општина Неготино. Што мислите, колку овие 50 пчелари кои што беа фатени со овој проект, ќе го зголемат интересот за пчеларството со она што го научија? Па сметаме дека приказната за Бикономи беше доволно проширена од страна на овие 50 пчелари. Јавноста слушна за проектот, јавноста знае за проектот. Ние секојдневно покрај 50 пчелари кои што беа директно таргет група или вклучени во самиот проект, имаме комуникација и со останати заинтересирани, други регистрирани, нерегистрирани, некои кои што сакаат да стартуваат со отпочнување со било каква хоби дејност во доменот на пчеларството. Значи сето она што ние го стекнавме како придобивка од самиот проект во смисла на разни едукативни материјали, разни информативни материјали, сето тоа го ставаме на достапност за сите оние кои што се заинтересирани и кои што во иднина ќе пројават интерес да им се помогне во овој дел. Градоначалникот како што го спомна, не застанува со работката со Алмопија, овој пат два нови проекти во кои ќе биде вклучена Општина Пел. Токму така, значи едниот проект ни е со Општина Алмопија, значи партнерската соработка и успешните резултати кои што ги спроведовме во досегашниот проект Бикономи, ќе продолжат преку проектот Вима Брела, кој што е во делот на подобрување на инфраструктурата и решавање на некои инфраструктурни прашања од делот на водоснабдувањето за Општина Алмопија, односно наводнувањето, а за Општина Неготино во делот на решавање на проблемот со канализација во дел од населените места во Општина Неготино, односно изградба на еден главен колектор и други пропратни активности. И уште едниот проект со Општина Пела, да градоначалникот информира, тоа ќе биде проект во областта на енергетската ефикасност и тука ќе има можност значи да се почувствуваат бенефитите во делот на енергетската ефикасност преку различни видови за практицирање на енергетската ефикасност на дел. Никос Цимас е раководител на проектот од Општина Амопија. Mr. Cimas, how are you satisfied with the results of this project in municipality of Almopija? Што од има Алмопија се ехмо локалиоши. Работите завршија за оваа програма при крај на ланската година. Беа реализирани обуките за две групи на пчелари, за почетници и за искусни. Најголем успех за Општината Алмопија, согласно оваа програма, беше формирањето на пчеларско друштво. Постоеше голем капацитет во нашата територија, но не постоеше надлежен орган кој што ќе ги собере сите тие капацитети и ќе може да ги промовира сите производи понатаму. Најважно за нас, за нашата општина, беше дека беше создаден еден нов метод конкретно за производите, за пчеларските производи, но кој што ќе може да се искористи и понатаму и за други прехранбени продукти, за други обработки и како алат за помош на цело население. But the collaboration with the municipality of Negotino continue. New project. Yes. Тоа е многу значено за нас, ова голема и многу добра соработка што започна со проектот Бикономи со Општината Неготино, ќе продолжи со една втора програма со назив Амбрела, исто така соработка меѓу двете општини.
сме на финализација на проектот Биекономи, односно проектот за развој на пчеларството во општина Неготино. И во тој контекст, денес и утре треба да асфалтираме уште 430 метри од патот Горни Дисан Веше, како што и беше предвидено, како и што им ветивме на граѓаните на општина Неготино. А ширината на патниот правец е 5,5 метри по стандардите за регионален пат. А како што реков, утре ќе завршиме со асфалтирање и ни останува во последната фаза уште подготовка и реализација пчелин парк во населеното место Веши. Тој ќе биде завршен следната недела, каде што во централниот дел на подрачјето на Веши ќе бидат изградени повеќе содржини во однос на пчелниот парк од аспект на рурален туризам. И знаеме дека овој потек од Горни Дисан до Веши ќе го завршиме, бидејќи во вторник вече го подпишуваме договор за третиот проект кој треба да ги спои овие две делници, значи ова од 420 и предходната од 800 метри, уште 650 метри. Секој од младите пчелари, од новите пчелари, кои сметаат дека треба да се занимаваат со ова благородна дејност, и затоа секој од нив ќе добие по 5 пчелни сандака, една центрафуга, по еден димњак и останата опрема која е потребна за реализација на финалниот производ во пчеларството. И еве, и посакувам многу среќа и успешна реализација на комплетната опрема на сите пчелари, како постојаните 25 кои учествува предходно во сите наши фази од реализација на проект, така и на овие 25 нови пчелари кои ќе се занимаваат со оваа дејност во понатамошниот период. Вече се во фаза на формирање на едно ново здружение на пчелари во општина Неготино. Сакаме да го брендираме пчелиниот мед од општина Неготино. И сметам дека ние како општина секогаш сме стоеле за повеќе асоциации, така да овој проект кој го веќе започнавме и во понатамошниот период ќе го следиме и нема да изостане поддршката и во било која фаза од производството на сите пчелари во општина Неготино. Па еве, за мене, ја како нов, нели, млад пчелар, мислам дека ми е добро дојдено да си почнам една своја дејност да се занимавам јас со пчеларство. И се заблагодарувам еве на цела општина, на екипата, на тимот, на се ова што се реализира за ние да денеска да дојдеме до ова финале. Кога може да ги очекуваме првите тегли мед од вашето производство? Да, па добро, сега ако почнеме, мислам од година до година.
се надам ќе биде квалитетен. Да, ќе го пробаме.